Сторителот се уште во бегство, јавното обвинителство го заврши увидот на местото на несреќата, каде вчера попладне трагично згасна животот на 28-годишниот фудбалер Мартин Јанушев. По наредба на јавен обвинител, на телото на починатиот ќе се врши обдукција. Трагите собрани од местото каде што се случи убиството се предадени на вештачење, кое го нареди јавниот обвинител кој вчера до доцна во ноќта вршеше увид кај кафулето Рейд во аеродром, каде што се случи убиството. И полицијата работи на откривање на сторителот, како и на мотивите за синокешното убиство на младиот Мартин, син на полициски службеник и брат на вработен во единицата Алфи. Се врши и сослушување на сведоци кои биле на местото каде што се случи убиството. Машко лице пукало во МЈ, направен е увид на лице место и во координација со јавното обвинителство се преземаат потребните мерки и активности за расчистување на овој случај. Убиството на младиот скупски фудбалер се случи вчера попладне околу 18 часот. Тој беше застрелан пред влезот на неговата зграда во скупски аеродром, а според очевидците, врз него било стрелано 4 до 5 пати во пределот на главата и вратот. По 40-минутните обиди на лекарите во градската болница Свети Наум Охридски, Јанушев им подлегнал на повредите, информираа вчера од Министерството за здравство. Веднаш по нападот, случајни минувачи го однеле во болница, каде обидите да го реанимираат Јанушев завршиле без успех. Неговите соседи велат дека не очекувале вакво нешто, а пред камерите сведочеа дека Мартин бил мирен човек. Го слушнав истралот, го знам детето. Од него помирно дете нема. Као што, да речеме, може да биде моето дете, другари се школски и заедно требаше фудбал да играат. И тука е начекано пред да излезе. Се договара по телефон да излезе. Малиот мој за малку закаснил, може ли он да биде убиен? Јанушев последен пат има играно за фудбалскиот клуб Локомотива, а предходно во Маѓари Солидарност и 11 октомври.